Дневниот ред на 25-тата седница на Собранието на Република Македонија, закажана за 15 декември 2014 година, ќе се разгледува предлог законот за изменување и дополнување на Законот за домување. Ние како пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, по разгледувањето на овој закон во матичното работно тело во Собранието, односно Комисијата за транспорт, врски и екологија, сметаме дека станува збор за добри и позитивни законски измени и дополнувања кои имаат за цел заокружување на процесот на откуп на станови во општествена сопственост. Една од измените и дополнувањата кои се предвидуваат со овој предлог закон се одредбите со кои се утврдува нов рок за поднесување на барања за откуп на стан, односно барања за пренос на право на користење на стан во општествена сопственост. Рокот кој досега важеше за поднесување на барањата за откуп на стан во општествена сопственост беше до 31.12.2010 година и до овај рок многу граѓани ја искористија оваа можност и ги откупија или започнаа постапки за откупување на станови во општествена сопственост. Од друга страна, со новите измени и дополнувања на Законот за домување, сите оние граѓани кои не успеале до 31 декември 2010 година да поднесат барање за откуп на стан во општествена сопственост, им се дава можност преку продолжување на рокот до 31 март 2015 година да поднесат барања за откуп на станот, односно барање за пренос на правото на користење на стан до органот надлежен за вршење на работите од стамбено-комуналната област. Дополнително, со измените на Законот за домување се предвидува и се дава можност на оние лица кои не ги исполнуваат условите пропишани согласно овој закон за откуп на стан, односно пренос на право на користење на стан по општествени услови, да можат да го користат станот под закуп. Како пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, сигурни сме дека со продолжување на рокот за откуп на стан во општествена сопственост ќе се овозможи многу граѓани да го решат стамбеното прашање и да се стекнат со свој личен имот. Имено, како пратеници, при секојдневните средби и контакти со граѓаните, често добивавме забелешки на оваа тема и токму од овие причини пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ ќе даде силна и безрезервна поддршка на измените на овој закон, бидејќи истите се во интерес на граѓаните на Република Македонија. Веруваме и убедени сме дека со нашата поддршка за овој закон повторно ќе придонесеме за решавање на проблемите на граѓаните кои досега го немаат решено своето стамбено прашање. За таа цел, како пратеници од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и досега поддржувавме низа на мерки, проекти и закони со кои се овозможи легализација на бесправно изградени објекти, закон со кој се овозможи откуп на дворно земјиште, како и проектот Купи куќа, купи стан, кој овозможи низа на олеснителни околности на граѓаните кои имаат желба да стекнат сопствен стан или куќа. Сите овие мерки кои што се спроведуваат во најголем број се произлезени како предлози од страна на граѓаните и за таа цел пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и во иднина ќе продолжи да одржува контакт со граѓаните, да разговара со нив, да ги слушаме нивните предлози и забелешки и да ги застапуваме нивните интереси во Собранието на Република Македонија. Ви благодарам.